Инспекторите од Државниот пазарен инспекторат извршија вкупно 2523 контроли и дополнително 613 инспекциски вонредни надзори, поврзани со почитувањето на здравствените протоколи за отварање и работа на угостителските објекти, но и со материјалните закони, како што е Законот за трговија, Законот за заштита на потрошувачи, за угостителска дејност, Закон за заштита од пушење и други. При овие надзори поднесени се 19 прекршочни пријави, се извинувам, и осум кривични пријави за непочитување на протоколите и материјалните закони. Од кривичните пријави, три се за организирани прослави свадби, и тоа една свадба во Тетово, една во Боговиње и една во Арачиново, а пет кривични пријави, од кои четири се за објекти угостителски во Гостивар, а една за објект во Скопје, се поднесени поради констатирано прекршување на протоколот за работа на угостителски објекти.